630 метри квадратни тротоарски површини се обновуваат во штипската населба Дузлак. Прва ваква интервенција по 40 години откако постои населбата. Вкупна површина од 630 метри квадратни, нешто повеќе од половина милион денари издвоени средства од буџетот на општина Штип за уредување на оваа тротоарска површина. Ова е само еден дел од активностите кои што се превземаат. Десетици улици веќе се опфатени во активностите на општина Штип. Се работи етапно. Верувам дека најголем дел од она кое што е нотирано како приоритет ќе биде уредено во текот на оваа календарска година. На местото каде сега се работи механизација немало од 40 години. Овие тротоари кои што се денес уредуваат, не се никогаш претходно третирани и покрај тоа што населба Дузлак постои повеќе од 40 години. Ќе продолжиме посветено и во периодот кој што следи во сите населби во нашиот град, затоа што оваа програма која што ја имаме и зацртано, предвидува оваа година да имаме рекорден број на улици на кои што ќе се работи и со тоа да се подобри постоечката инфраструктура, но и да се создаде нова инфраструктура на територија на општина Штип. Јорданов вели дека граѓанските барања за комунални интервенции ќе бидат спроведени. Секако дека со сите активности кои што ги превземаме, не е во можност општината да ги реши одеднаш потребите и барањата на граѓаните, но сметам дека ова е еден позитивен пример, нешто кое што со години наназад не се работело, не се инвестирало, да го промениме, да дадеме еден позитивен пример и верувам дека со ваков интензитет и со ваков пристап, дека полека но сигурно ќе бидат опфатени сите улици на територија на општина Штип.